Владата мора, еве сега и градоначалникот е лидер на политичка партија која е во моментов дел од владината коалиција. Може би тоа да го искористиме и како можност да апелираме. Владата мора поискрено, поконзистентно, подоследно да се занимава со овие прашања. Навистина за одбележување е тоа дека постои цело едно министерство кое се бави со овие прашања, дека има национален координатор во кабинетот на премиерот кој се бави со овие прашања, дека владата е отворена кон граѓанскиот сектор, па така и ние влеговме во креирањето на стратегијата за интеркултурализам, мултикултурализам и така натаму, подобрување на меѓуетничките односи. Меѓутоа, тоа не е доволно. Мора да биде тоа една конкретна, конзистентна, доследна и постојана работа и никакво кокетирање со популизам. Значи, ако јас денеска проценам дека е добро да влезам во џамија или во црква и да бидам придружен од 15 камери, затоа што ќе ми се подобри рейтингот кај неутралците или кај, овај, помалку прогресивните или националистите во земјата, мора искрено и сериозно да се преиспитам дали ги сакам тие поени сега, одма, заради некое лажно или вистинско истражување на јавното мислење, или сакам да учествувам во долготрајната борба против национализмот и изградбата на мултикултурно општество кое навистина така ќе живее во иднина, сега и во иднина.